сум во друштво на нашиот најдобар маратонец Александар Кираджиев. Александар, добро утро. Добро утро и од мене и добро утро до сите гледачи на Македонска телевизија и сите гледачи ширум Македонија. Напорен, убав тркачки викенд. Да. Полн со тркачки предизвици. Сега сме веќе во повеќе категории, да речем, настапуваме, не само ние ветераните, туку имаме и младинска школа, детска атлетика, така што успеваме колку можеме усвари да покриеме од надпревариве. Имаше доста трки изминати во период, особено викендов, така што има и трки што престојат, така што ќе ги продискутираме. Задоволни сте од постигнатото викендов? Па да, задоволни и од децата во делот на... се случуваше национално првенство Млади пионери. Имавме надпреварувачи и се одржуваше добро познатата Скопје ран 10 км трка, така што и детска атлетика, така што во сите на сите настани имавме супер забележителни резултати. Во последниот период интензивно заедно со твојата супруга работите на детската атлетика и тоа како да ја развиете во нашата земја. Да, веќе како да ја околу година и пол работиме во рамки на нашиот клуб Кираджиев Training Systems. Kids, така го нарекуваме, тој сегмент за деца, и работиме детска атлетика, да, со оние најмали категории, негде започнувајќи од 5 години, па нагоре некаде имаме најстарите, да речам, највозрастните дечиња ни се 12 години, работиме во тој сегмент, сметам дека во делот каде што живееме, во општина Аеродром, нема ваков елемент во делот на спортот, така што мислам дека во право време го работиме ова во насока, нели, децата да се запознаат со сите оние психомоторички предизвици, да ги развија своите капацитети и да понатаму се надеваме дека ќе прераснат во поголеми спортисти. Со спорт до подобар развој, меѓутоа и до здрави деца? Апсолутно, да. На прво место, нели, она... Затој го нарекуваат, нели, детска атлетика или психомоторика, затоа што во прв момент е расти развој на децата, ментален развој и физички развој, нели, од почеток е судно да се каже дека ние развиваме јаки спортисти, ние развиваме деца кои што треба да чекорат здраво. А понатаму, како што реков, ќе видиме кои какви амбиции ќе изрази, кои какви капацитети и потенцијали има и нормално со наша помош да достигне некои позначителни резултати. Сакаат ли децата да учат да совладуваат нови вештини? Сигурно им е пријатно во ваше друштво. Да, интересно е она што ја предходно само сум го читал, сега еве на дело го гледам. Секој едно дете како единка не му е интересно, не му е предизвик само да работи. Еве, ја тргнувам од моето дете Вања да му кажам сега дома да направи 5 стомачни, нема да ги направи 5 стомачни. Меѓутоа, во рамки на група, тоа е не 5, туку 50 лесно совладливо, затоа што едно со друго се мотивираат. Така е некако склопот, спортска атмосфера има, спортски дух кај децата надпреварувачки и многу лесно ги совладуваат. Ние сме заедно со Билјана, мојата сопруга, веќе многу добро запознаени со оние сите почетни вежби за деца, разноразни полигони. Веќе работиме со голем дел од опремата, навистина голема опрема добивме од Атлетската федерација за пофалба, нели, еве претходно цело време сме критикувале. Веќе друга постава на Атлетската федерација, добивме еден огромен сет на реквизити за детска атлетика и знаете како сите тие реквизити даваат некој колорит кај децата што ги привлекува да ги работат тие вежбите. Повторно ќе се вратам на што го реков, така суво парно само да се трча или да му кажеш на некој дете да изработи било што чучњеви стомачи, нема да го направи. Но кога е во група и кога е со таков колоритен сет на реквизити и разноразни вежбички кои што ние ги знаеме и ги прикажуваме, веќе поинтересно и полесно се совладуваат и не знаејќи ненамерно напредуваат во тоа што го работиме. Спомени ти на почетокот, многу често знаеме да ги видиме вашите деца на трките заедно со вас. Тоа мислам дека е сепак најголем успех кога, нели, ќе го достигнеш на ниво кое што ти го пренел твојот учител. Да, децата, моето дете на сите наши трки и останатите деца учествуваат во трките или заедно со нивните родители се на оние трки за, да речам, повозрасни.
Така што да, огромен успех е тоа што децата се ги осликуваат тие постапки, а јас сум 100% убеден и сигурен дека тоа се правите вредности кон кои што треба да се стремиме. Нели, еве, сведоци сме на многу настани, во кажуваат истражувањата и оние кои што се занимаваат педиатри, така натаму психолози со деца, дека од дома почнува се. Па ако почнува од дома, тогаш родителите нека работат повеќе во насока на спортски развој, затоа што тоа што ние го нарекуваме психомоторика, затоа што од таму убеден сум, пак ја речам, дека нема да произлезе лошо дете со лоши намери. Следува убав период за тебе, за твојата супруга, за твојата сестра. Струга, Охрид, каде си ке настапуваш? Да, Струга е наредната недела, трка на поезијата, или како што нарекуваат, трчаме и рецитираме, Стружаните. Тоа е една многу убава манифестација, трета поред година се одржува. Не ја пропуштаме и оваа трета година, затоа што сварно почит до организаторите, многу убава манифестација направија за градот и за Македонија. Две недели после таа трка е Охрид трчат. Исто така веќе огромна манифестација, не само во Македонија, и пошироко веќе има многу разни гости. И една недела после Охрид трчат трчаме за Рацин, односно трката во градот на Гемиджиите, односно Верлес. Таму исто се трча една супер интересна трка, веќе втора година поред. И како што често знам да кажам или да добивам на моите социјални медиуми, веќе ниту една трка во Македонија која што почнува или веќе е втора, трета едиција, некако не почнува од нула. Туку почнува некој повисоко ниво, затоа што најверојатно веќе учат од оние трки кои што веќе се помасовни со традиција, како што е Скопскиот маратон, како што сите тие поголеми трки, и Охрид трчат, ќе набројам во таа низа, и ги превземаат сите тие финеси, прават веќе едно, сварно, навистина еден голем спектакл, така што ќе видиме се најавени и многу други трки, може би да се прошириме и Кичево, натаму нешто се најавува, а еве најавувам и ја, не знам, ќе видиме, уште немаме одговор од општина Аеродром, дека на есен спремаме една голема масовна трка настан во општина Аеродром, немам се уште одговор, затоа ништо нема да шпекулирам, нешто што општина Аеродром го немала никогаш. Така, како не, никогаш, туку како една од најспортските општини. Како една од најспортските општини немала улична трка. Еве, ние сме со еден таков проект, па се надевам на позитивен одговор, зелено светло, и да отпочнеме со подготовките. Да, убави планови, се надевам дека сето ова што го спомена ќе се реализира, посакува многу успех, како и досега, и се гледаме во некоја наредна прилика. Благодарам за уште еднаш пржината прилика и во наредна прилика да разговараме за уште посветли теми и за уште некои плюс манифестации што ќе, еве, ги најавивме. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Студио.